Започнаа реконструктивните зафати на водоводната линија во населбата Дузлачки рит. Со реконструкција на водоводната линија во должина од околу 300 метри ќе се овозможи подобро водоснабдување на педесетина домаќинства. Инвестицијата чини 408.000 денари, а средствата ги обезбеди јавното претпријатие ИСАР. Овде во претходниот период бил поставен слој на асфалт, но барањата на граѓаните овде биле и да се постави претходно водоводна линија, бидејќи ќе имаат проблем со застарената водоводна линија. Тоа не било направено и еве денеска имаат големи проблеми. Паралелно се поставува и нова канализациона мрежа во населбата Стар Караорман. Инвестиција вредна 800.000 денари. Средствата обезбедени од буџетот на општината. Се работи за 260 метри и приклучување на некаде 80 домаќинства. Така што покажуваме во овој период дека навистина општина Штип е вистинско градилиште, работиме на инфраструктурни проекти, на улици, на тротоари, водоводи, канализации. Од општината информираа дека во тек се вакви активности и во други делови од градот.